Се наоѓаме пред така наречената кралска гробница во селото Бонче, а околу овој навистина еден од најимпресивните археолошки објекти пронајдени во Македонија, ќе поразговараме со Антонио Екимовски, раководител на истражувањата тука, кој што започна уште во 2007 година од страна на Филозофскиот факултет. Господин Екимовски, навистина еден импресивен објект кој што е единствен од ваков тип во Македонија, а можеби се најде уште, како според моите информации, уште само неколку во сегашна Грција. Така, значи се наоѓаме пред еден од најубавите објекти од рано античкиот период кој што го имаме во Македонија, еден од ретките воопшто кој што го имаме. Станува збор за гробница од македонски тип. Такви досега има откриено повеќе од 70-тина, меѓутоа со оваков концепт, значи со овој кружен прстен кој што обиколува, се многу ретки. Како што кажавте, истражувањата на оваа локација, локацијата се вика Павлачука, археолошкиот локалитет, започнавме во 2007 година, значи потикнати, најпрво започнавме со истражување во наша позадина, се наоѓа Висока, на археолошкиот локалитет Висока, заедно со професорот Виктор Лилчик Адамс, кој што и беше раководител на истражувањата, потоа следуваше пронаоѓањето на трите штитови од македонски тип, штитовите кои припаѓале на војници од гардата на Деметри, македонскиот крал Деметри, и за потоа да почнеме да истражуваме оваа гробница. Значи, гробницата е ископувана уште за време на Првата светска војна. Има информации меѓу мештаните. 1936 година Никола Вулич, професор од Белград, ја ископал само комората, која што ќе ја видиме подоцна. До тогаш била затворена? Да, до тогаш била затворена, меѓутоа според информациите што ги имаме од истражувањата, значи била опљачкана уште во антиката гробницата, затоа и не знаеме за кој станува збор, за кој владетел кој што бил погребан внатре станува збор. Значи се уште не се знае кој бил погребан во оваа, така како што кажав, така наречена кралска гробница. Така, се уште не знаеме, затоа истражуваме, еве со години истражуваме, почнувајќи од 2007 година, прво во рамки на проектот Висока и Старо Бонче, започнавме со истражување, кога го пронајдовме овој кружен ѕид околу, помисливме, видовме дека станува збор за уникатна гробница од овој тип, за која што подоцна продолживме со истражување и го истраживме целиот овој регион, кој што е наречен Старо Бонче, баш поради тоа што има толку многу локалитети. Пред да започнеме со овие истражувања, во археолошката карта имаше вкупно 7 заведени локалитети на цел овој простор Старо Бонче, кој што ние подоцна го нарековме археолошки комплекс Старо Бонче, на кој што имаме до сега пронајдено и ископувано, истражувано над 20 посебно археолошки локалитети со некрополи, со градби, од градот и за кој, значи, заедно прв предпоставката ја даде професорот Виктор Лилчик Адамс, дека тука е античкиот град Пелагонија, значи кралството на пелагонците и подоцна по македонско-римските војни, значи центар на четвртата македонска мерида. Да, за да имаме деваков импресивен објект, се предпоставува дека тука се наоѓал некој поголем град или населба, ете се предпоставува дека е градот Пелагонија, но за жал и тоа се уште не е потврдено дека е така. Се уште не е потврдено, во моментот во тек е публикување на книгата Убикација на античкиот град Пелагонија, каде што автор е професорот Виктор Личич Адамс, јас сум коавтор, исто така наредна книга ние, значи исто оваа година ќе излезе книгата Старо Бонче, каде што ќе биде сето ово опишано, значи ни фали уште крунскиот доказ, надпис еден на кој што ќе пишува дека е ова градот Пелагонија. Како се поврзани, го спомнавте, врвот Висока заедно со гробницата и целиот овој простор? Така, целиот овој простор, значи по според некрополите кои што, значи каде што се закопани луѓето, и за да се изгради ваков еден објект, значи потребни се и илјадници луѓе да работат на ова. Значи претпоставуваме за еден голем град кој што подоцна од овие простори се поместува надоле во селото Подмол, значи во римско време веќе е подоле градот, а тоа е горниот град, акрополата или како едно светилиште
кула страже и едно светилиште. Горе бидејќи се наоѓа на 1472 метри, исто со импресивни вакви камени блокови, прекрасен еден локалитет. Значи тоа е поврзано. Функционирале заедно во целото нивно екзистирање, кое што е од некаде 5-тиот до 2-тиот век пред наша ера на овие простори и од 2-ти век. Значи, после тие македонско-римски војни е градот спуштен надоле во денешното село, значи целото село лежи, целото село Подмол лежи на остатоци на антички еден град. Од она што може да се забележи тука, години се истражува, но сепак за жал овој објект останува некако незаштитен, необележан, недоволно афирмиран, иако, како што кажавме, е уникатна градба во Македонија. И еден од најубавите кои што го имаме во Македонија, значи на територија на денешна Македонија имаме две вакви гробници. Едната е во Охрид, за жал и таа е затворена. Исто и оваа, значи наредни работи кои што треба да се превземат нова е таа да се конзервира, да се покрие, да се изимитира. Исто тоа, значи да ја спомнеме гробницата во Вергина која што е така наречена Филипова гробница, е едно од најпосетените локалитети, а е од истиот тип, истото, многу слично на ова што го имаме овде. Зошто ние како држава не го уредуваме овој простор како што знаат ова да го направат грците? Секогаш бараме и се надеваме дека тоа ќе го направиме во иднина. Еве, секогаш има ветувања, меѓутоа, еве, гледате каде сме, до тука сме. Поминале повеќе од 2000 години од кога е направен. 2400 години се, значи гробницата е точно датирана 325-та до 300-та година пред наша ера, значи таа датација според аналогни гробници ја дадовме уште во 2007 година, меѓутоа подоцна со откривањето на гробницата во Амфиполис, идентична, поголема од оваа, меѓутоа со истиот концепт, многу слична на оваа, ја датира 316 година, т.е. во истиот овој период, што ни го потврди и нашето датирање, така што околу 3300 години е стара оваа гробница. Останала зачувана, иако поминале повеќе од 2 милениуми, како што кажаме, но дали доколку не се конзервира, постои опасност да се уништи овој? Секако, постои опасност, затоа е потребно најитно што се може да се пристапи кон нејзина конзервација. Кога врне целиот овој простор буквално наликува на базен и практично целата гробница е под вода. Целата гробница е под вода, имаме ерозија над неа, значи дрвата си го прават своето корењата. Многу е можно од некаков земјотрес, од некое свлечиште да изгубиме, да изгубиме ова што го имаме. Ајде да погледнеме како изгледа оваа гробница. Ајде. Како што кажавме, навистина еден импресивен објект, ова е влезот на самата гробница, гледаме огромни камени блокови од кои што е направена оваа гробница, исто така навистина еден интересен свод со ходник кој што води до таму, ќе ја видиме после главната комора, нешто што не може да се види, како што кажаме, на друго место во Македонија. Во каква состојба 2007 година ја затекнавте оваа гробница кога започнавте со истражувањата? Дали беше нешто откриено, дали беше истата состојба? Значи, кога ја видовме во 2007 година, се гледа единствено овие камења и овој дел од овој камен. Не ни знаевме дека постои нешто друго ова што е околу и ова беше значи непроводно. Значи затрупано? Цело затрупано со земја, комората уопште не се ни гледаше. Значи после 1936 година кога е ископана таму комората, 85 година е ова. Направено е напор, е исчистена до негде, меѓутоа со ерозија од дождови од све, ова беше цело покриено. Значи, едва и да се гледаш. Значи, воопшто не се познаваше дека станува збор за некаков вид на гробница? Се познаваше. Ако некој знае каде, а ја знаат мештаните, се знаеше, ама се знаева неколку блокови се гледа дека станува збор за тоа. Значи, ископувањата ги започнавме точно од тука, од ке што е овој камен, и тогаш го откривме дека имаме кружен дзид околу, што беше, да, кружен прстен околу целата гробница. Тоа беше изненадувањето за нас. И од тогаш започна тој проект систематски археолошки истражувања на Старо Бонче и на оваа гробница.
Така што за овие години, освен што го откривме, ова во околината откривме голем број гробови кои што ни кажуваат дека оваа гробница ја чествувале, тоа е станал култен објект. Така во доцната антика, меѓу 4 и 6 век, имаме голем број гробови, интересно тука 11 гроба, детски само, и потоа во средниот век, 10 и 11 век, имаме повторно погребување. Значи, еден долг период е во функција оваа гробница, како свето место. Дали овде ќе имало некаква врата пред да се влези во неја? Да, овие се, да, овие се блоковите и доле што се паднат и овие се уствари вратата со која што била затворена. Ние се наоѓаме во дромосот. Дромос значи ходник, патот, значи како рампа се спушта, може да ја видиме тука оваа карпа како е сечена, за потоа да дојдеме до тука, од тука започнува главниот дел на гробницата, која што е затворена, после значи погребувањето, се затворила и целата се насипува со земја. Да не се познава дека да не се познава, да. Единствено, значи, големината ја дава земјата, земјениот насип, тоа се вика тумул и ја отсликува, значи, важноста на покојникот кој што е погребан внатре. Ајде да погледнеме што се случува во гробницата. Одиме. Значи, гробницата, како што може да се забележи, е вкопана. Да, да, вкопана, вкопана е во карпа, во природна карпа е вкопана и после тоа е иззидана. Еве стоиме на карпата, а и позади кај комората ќе видиме како е фино исечена прво карпата и внатре во карпата е целата иззидана. Значи, практично ова околу нас е сето карпа, а овие да. Камени блокови се додавани подоцна. Накнадно направени за да се направи овој свод, т.е. ово е значи, за процесијата, ово е дромосот, затворениот дромос, преку кој што оди процесијата, па пред комората и во комората каде што е закопан покојникот, значи главниот дел. Дали се наоѓало нешто тука во овој ходник? Не, не, ова е само ходникот, ова е дромосот, само пролазот. Интересно е да се каже дека овие блокови се безсврзивно средство, значи нема малтер, нема ништо, значи стојат единствено на својата тежина и така се добро изработени, не може ни игла да се стави меѓу нив. Значи ремек дело на таа античка архитектура. Гледаме дека и тоа е како полусвод тука направено, полукруг, да речем. Како стои без сврзно средство? Стои на самата своја тежина, има повеќе теории, значи за овој си има значи и стручен назив, сводот дека македонските архитекти кои што оделе со Александар од Персија го носат после, значи затоа и така е датацијата на повеќето од тие гробници дека е превземена од македонските архитекти кои што биле во рамки на војската на Александар Македонски. И како што кажаме, 2400 години некаде ова стои вак, и не е паднато. Да, да, без конзервација, без ништо, ништо не е пипнато тука. Да се надеваме дека ќе стои понатаму и дека да нема надеваме, да се случи некаква трагедија. Меѓутоа, подобро е да преземеме нешто за да бидеме сигурни дека ќе стои во оваа состојба. Како што кажаме претходно, ова е вратата од каде што влеговме. Овие камења стоеле како врата тука да, што се сега тие, паднат. Тие четири што ги гледаме камења се инситу, односно на своето место, и овие се паднати дел внатре, дел напред, значи целото ова било затворено. Значи 2007 година ние кај што стоиме овој дел беше буквално да, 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 со нема, земја. Да, ова е све со земја, да. И само тој дел беше да. Каде што се малце се гледаше, ама пак ништо, да. Да речеме, значи само лисици што се пикале што проаѓа. Толку беше. Да погледнеме во главната комора како изгледа тоа. Се наоѓаме во главната комора. Тука значи бил покојникот, значи тој големец, крал, како да го кажеме во тој владетел, да. Владетел во тој период што бил. Самата гробница е навистина интересна, тука гледаме вдлабнатини во овој камен, најверојатно тука била првата врата, а тука каде што стоиме била втората врата како пред комора и главна комора каде што, како што кажаме, се наоѓал покојникот.
Влегувајќи од дромосот или ходникот, влегуваме прво во предкомората. Тоа е прагот на предкомората, кај што стојат дрвените врати, кои што се отвараат. Сега ние стоиме на прагот кој што влегува во комората. И ова иззиданото е комората, а ако може да се види, да сними камерата, се гледа како е таа карпа убаво исечена, тука скали, како исечена, во која што е всадена оваа комора. Значи, практично во самата карпа се наоѓа гробницата? Да, е направена гробницата и тоа е направена, ова е бигор, значи од камен бигор, кој што го нема во поблиската околина, иако е понеквалитетен од овој, од мермериве на кој што стоиме, или овој надвор камен, значи се ценел како поценет бил, најверојатно затоа е направена и, и комората на гробницата од овој, од овој камен. Дали се знае зошто баш од бигор и од каде е носен? Па нема во најблиската околина, нема, значи е носен од многу подалеку. За овој камен имаме предпоставки неколку место од кај што е ваден, тука во близина на 800 метри и носен. Не кажавме дека секој од овие блокови тежи од 2-3 до 5 тони тежина имаат овие блокови. Како се носеле? И значи, како било влечени се и со чекреци, значи нема машина, нема ништо, значи со чекрек, значи сето тоа е направено. Овдека позади нас се гледаме и некои камења што се околу самата главна комора. За што служеле тие? Станува збор, тоа се така наречени клинеа или лежишта на кои што биле поставени даровите. Значи кога се погребувале, ставени се, значи според аналогии, ретки се тие што се пронајдени цели, затоа што отсекваш се знаело дека постои тука нешто и дека се многу богати. Значи даровите се тука наредени на овие тука. Покойникот бил поставен, значи е кремиран, значи спален, изгорен и е поставен во урна, осуар. Значи не е неговото цело тело. Не е инхумација, туку е кремиран покойникот. Станува збор за кремиран покойник. Тоа е според тогашните традиции на погребување. Да, според тогашните традиции на погребување, значи е на тој начин погребувањето, значи се спалува, се собира тоа во урна и се положува во гробот. На нас нема свод. Да? Така беше гробница, да. Така било или како? Значи ова е тоа што е сочувано, инаку истото ова треба да го замислиме со свод. Како исто е како дромосот. Што е дромосот, да, со исто. Со такви исти камени блокови. Исто така, значи целото е засводено. За жал тоа е уништено кога е пљачкана, после ископувана во Прва светска војна, 36-та година, е уништено тоа. Дали се претпоставува што би можело да се земе од тука, евете, 1936-та? Значи, но кратко да кажем, ништо, и во антиката да, е ништо не е земено, затоа што знаеме, затоа што со гробовите надворни покажуваат дека уште во 4 век, најдоцна во 4 век, тоа ни е потврдено со монета, дека они знаеле за ова место и се погребувале тука. Значи, штом тогаш го знаеле местото, сигурно не оставиле тука тие вредни предмети кои што биле, затоа што во гробот и во овие гробници се ставаат највредните работи што ги имал покойникот што е погребан. И уште едно прашање околу ова гробница, гледаме тука едни скалички. Дали имаат некаква симболика или се може би да се за... работи, да, може би да се работи и за симболика, а може да се работи и за време на ѕидањето, бидејќи ова барало огромна умешност, значи се е рачно дигано, носено, местено. И останале кога се затворило самата гробница. Значи тука исто како што рековме, треба да замислиме свод и врз ова да замислиме огромен куп на земја. Како што кажав и на самиот почеток на овој разговор, една ваква гробница не би можела да се изгради сама, доколку навистина нема голем град околу неа, односно, како што се предпоставува, четвртата изгубена македонска престолнина, градот Пелагонија. По неја целата, ајде да кажеме, светска археологија трага повеќе, може би, од 100-150 години, но... Речи си, 200 години веќе трага по тој град, ние сме на пат да го најдеме, убедени сме, мислиме дека, еве, тој град е баш тука на просторот на Старо Бонче. Но ни фали оној, како што кажав, надпис со градот Пелагонија. Потврдата ни фали, последната потврда. Значи, инаку тој е град како што е
Пела, Тесалоники, Амфиполис, ова е Пелагонија четвртата, истокова свој монети со надпис Македонија четврта, така што мислам дека стоиме, освен во еден од најубавите, може би и најубавиот раноантички објект, еден од најзначајните локалитети кои што го имаме во Македонија. Какво било значението за Македонија, за нашиот народ, доколку се открие ете овој град? Па голема е потврдата, бидејќи единствено овој град се наоѓа во денешната територија на Македонија. Другите три се на денешна територија од Егејска Македонија. Како што кажаме, Пела, Тесалоники и Амфиполис. Гробницата во близина на селото Подмол, или како што ја нарекуваме кај селото Бонче, се наоѓа во комплексот на археолошки наоѓалишта кој што е насловен Старо Бонче. Тука имаме откриено повеќе наоѓа, во моментов ние се наоѓаме во археолошката поставка во заводот и музеј, и позади нас се навистина едни импресивни наоѓа кои што се пронајдени токму на тој локалитет. Комплексот на археолошки наоѓалишта Старо Бонче се истражува веќе неколку кампање, заедно нашиот Прилепскиот музеј, во соработка со Катедрата за археологија од Филозофскиот факултет во Скопје. И во тие истражувачки кампањи, покренели истражувањата што се вршат околу гробницата на тој владетел од трети век пред наша ера, за кој што сепак немаме податоци кој би можел да биде тоа. Меѓутоа, истражени се и уште неколку пунктови каде што се вршеле погребувања во тоа исто време, во раната антика. Меѓутоа, не само во раната антика, тие некрополи продолжиле да се користат за погребување и понатаму во следниот римски период. Тоа значи дека жителите кои што живееле во населбата и кои што биле погребувани во тие некрополи, живееле во населба која што екзистирала подолг временски период. Од раната антика, некаде од 4-3 век пред нашата ера, до крајот на Римската империја, некаде 3-4 век од наша ера. Тоа се безмалку 500-600 години. И конкретно сега за името на градот и кој би бил тој град каде што се нели сите овие некрополи кои што ги истражуваме, наша предпоставка на истражувачите е дека тоа може би е градот Пелагонија. Тоа би бил главниот град на пелагонците, кои што живееле баш токму тука во овој дел од котлината Пелагонија, која всушност нели го носи тоа античко име и ден денесен. Што се однесува од наодите во некрополите, во гробовите, се наоѓаат, ги наоѓаме обично оние предмети кои што вообичаено нели можат да се сретнат во гробови. Тоа се делови од накитот, од опремата, од облеката на покойниците, исто така и некои дарови, како што се речеме, за тој свет, нели, да им послужат на погребаните покойници, керамички, бронзени садови, оружје, ако погребаниот бил, да речеме, војник. Ги спомнавте војниците, 2006-2007 година беа откриени, значи, на едно место на оваа локација и три штитови од времето на кралот Деметрий, кои што, најверојатно, според вашите предпоставки, се парадни штитови кои што припаѓале на војник кој што учествувал во тие, ете, во таа гарда или парада на кралот. Да, значи, во еден гроб на тие некрополи што ги стражуваме, пронајдене ли гробна јама од погребан покойник, кој што веројатно бил офицер, високо воено лице во гардата на кралот, македонскиот крал Деметри II. Има, значи, Деметри I и Деметри II, веројатно станува збор за кралот Деметри II. Ова го знаеме од тоа што на самите штитови има надпис со името на овој крал, Деметри II. Најдени се во таа една гробна јама, дури остатоци дури од три штитови. Подразбира тоа дека
конкретно тоа лице кое што за кое што бил тој гроб направен, навистина имал некоја висока функција како офицер во таа гарда. И зошто велиме во гардата на тој крал? Затоа што овие штитови сепак би требало да бидат парадни штитови, а не оние што се потребуваат во воен судир. Зошто? Затоа што два аспекти. Прво, името на кралот, испишано на овие штитови, Деметри, не може да стои на штита каде кој што се служи, нели, во воен судир. Нели, не може противникот да удира со мечот, со другото оружје во име на крал. И второ, затоа што остатоците, всушност, она горна превлака на дрвениот штит е од бронза. А штитовите воени имале таква горна превлака на дрвото, на дрвената основна конструкција била од железо. Значи, затоа тие два аспекти, овие штитови би требало да бидат парадни. Што очекувате понатаму да се промени деве на овој локалитет? Локалитетот, всушност, тој е комплексот на археолошки наѓалишта Старо Бонче, навистина завзема голема површина. Откриваме, како што кажав, како што споменав, поголем број на места каде што се погребувале, нели, граѓаните на тој град. Меѓутоа, конкретно, од градот има сосема мали остатоци од некои градби. Имаме забележано дека во римско време, значи подоцна, градот веќе е префрлен подолу во селото Подмол, каде што имаме многу поубави наоди на архитектура. И се надам дека понатаму би требало да се концентрираме сепак во самото село, каде што се најдени неколку градби од тој римски период, за да добиеме можеби некој наод, епиграфски наод, тоа нели оние плочи од камен претежно се тоа, каде што би било испишано името на градот, се надеваме дека тоа градот Пелагонија.